сите! Денес ќе работиме на дигитална симулација насловена како ловократство и нарушување на биодиверзитетот. Луѓето се занимаваат со лов уште од самите почетоци на цивилизацијата. Порано, тоа првенствено било поради преживување, односно обезбедување на храна. Денес тоа најчесто се прави поради други побуди. Сепак, доколку ловот е исправен и регулиран, тој нема изразено штетно влијание врз биодиверзитетот. Меѓутоа, појавата на ловократство, каде што нерегулирано и незаконски се ловат одредени видови на животни, може да има катастрофални последици за биодиверзитетот. Со оваа симулација која што ќе ја видиме денес, а ќе имате можност и самите вие да испробате, ќе видиме како отстранувањето на одредени единки од популацијата ќе има негативно влијание врз биодиверзитетот. Исто така, ќе видиме како намалувањето или зголемувањето на одредени видови на животни влијае врз останатите, но и врз растенијата. Покрај намалувањето на популацијата и зголемувањето на популацијата на одредени животни над биолошкиот капацитет на животната средина, може да има катастрофални последици за нејзината стабилност. Активноста поврзана со ловократството најлесно можеме да работиме преку една веб апликација која што всушност представува симулација на еден екосистем. Во овој екосистем има 4 елементи. Тоа се растенијата, пеперутките, рисовите и зајаците. Тоа е многу едноставна симулација, ќе ви ја покажеме на компјутер, а исто така ја имате и како прилог на ова сценарио. Кои се тука елементите на таа игра? Симулацијата е таква што оној што ја контролира, може да ја контролира бројката на зајаци и на рисови. Рисовите се врвниот предатор, додека зајаците се големи конзументи на растенијата. Бројот на растенија зависи од зајаците, бројот на зајаците зависи од растенијата и рисовите, а бројот на пеперутките зависи од бројноста на растенијата. Колку повеќе растенија, толку повеќе пеперутки. Со нашата контрола, ние можеме да намалуваме популацијата на зајаците и на рисовите во функција на ловократство. Со оваа симулација, ние ќе видиме како ловократството може негативно да се одрази врз екосистемот. Ајде да ја видиме апликацијата. Симулацијата е таква што прво се појавуваат растенијата, па зајаците, рисовите и тек после и пеперутките. Со притискање на копчињата Х и Л можеме да ги контролираме оние параметри за кои што претходно зборував. Со притискање на копчето Х на тастатурата ја намалуваме бројката на зајаци, додека пак со притискање на копчето Л ја намалуваме бројката на рисови. Ајде сега да се обидеме да намалиме бројката на зајаци и да видиме што ќе се случи. Со намалувањето на бројката на зајаци, гледаме дека бројот на растенија се зголемува и бројот на пеперутки како резултат на поголемата популација од растенија. Доколку се зголеми бројката на зајаци, се зголемува и бројката на рисови, бидејќи тие имаат поголема достапност до храна. Со помош на оваа симулација, можеме да видиме како различните елементи во една животна средина влијаат меѓусебно. Оваа симулација може да им покаже на учениците како ловократството влијае врз живиот свет. Со ловократството се отстрануваат само одредени единки, кои најчесто се сметаат дури и за генетски супериорни во останатите. Со тоа се намалува квалитетот на популацијата и одредена популација може да биде доведена до работно опстојување. Учениците мора да сватат дека ловократството и неправилниот лов има далекосежни последици за целата животна средина, вклучувајќи го тука и човекот.